прашуват зошто пијам, зошто сам буден спијам. Се за една љубов стара, која душава ја бара. Веќе ништо не ме теши, ниту ти е празни чаши, ниту сите песни ваши. Тамбураши, тамбураши. Крива Паланка е град на прави домакини, а Кривата река е раката на природата во географскиот вез меѓу бордурите од ридови, еден син лак на Гергефот во кој е врамена приказната за долината, Паланката која стана најубавиот новогодишен украс на Македонија. Како испружена дланка која ви ги покажува своите бесценети вредности, кои светкаат и дење и ноке, чија животна линија е реката, секогаш отворена и срдечна, гиздава како девојка, таа пречекува со песна. Со сите засеци, лакови и природни сенки, оваа витка убавица блеска во своето ѕвездено кадифе, украсено со среќа, желби и мечти, над кои бдее и ги чува Свети Јоаким Осоговски, манастирскиот комплекс кој е едно од најзначајните духовни упоришта на Христовата вера во овие краеви. Нашата желба ја исполнивме, затоа што сме на вистинското место во вистинското време, близу топлите срца на нејзините паланчани. Колку многу јас ти значе, дали тога ще го чуеш, ова срце како плаче. Свирете ми тамбураши, јас ще празнам полни чаши, откако ја нема неја, само тажни песни пејам, пијам да ја преболам. Години долги бројам, откако не моја, откако замина. Во Крива Паланка се дружиме со најпознатиот фолкер меѓу ловџиите и најпознатиот ловџија меѓу фолкерите, Владко Алексовски. Ајде да видиме дали е подготвен. Нема никој. Здраво, Владко. Добро дојде. Добро те најдов. Како се? Добро. Спремен си? Секогаш. Јас те најавив, реков, одиме кај најпознатиот ловџија меѓу фолкерите и најпознатиот фолкер меѓу ловџиите. А мов да видов вила Гргура. Да. Што значи тоа? Тоа е стар псевдоним на мојата фамилија, Гргурска фамилија. Јас сум секогаш верен на традицијата, тоа го почитувам, тоа е наш зачитен знак фамилијарен и тоа секогаш ќе стои како еве една табла реклама на мојот дом кај што живеам. Јас сум роден во Крива Паланка, порасна во Крива Паланка, мојата куќа семена е во центарот на Крива Паланка, но последните 15 години се повлеков на ранчо тука во Гиновци. Живеам бурен живот, многу патувања, многу настани и во делот на музиката и во делот на ловството, така да ова е едно прекрасно место, прекрасно катче за уживање, кај што се наоѓа духовен мир, каде што добивам идеи за сите следни чекори во животот, нормално со цел да имам се поголеми успеси во мојата професионална кариера. Владко, ќе затвориме сега вратава, ама од внатре морам да видам што има во вилот Гргуре. Благодарам. Ќе те чека и јас до тебе да ти кажам. Добро утро, љубов моја, среќен сум што те имам. Биди среќна, има љубав ден. Добро утро, љубов моја, секоја желба твоја нека биде полнета. Сега се движиме низ познатото
Славишко поле, кое што предпоставуваме го добило името по древната населба Славиште, значи живот имало од памти век на овие простори. И во целиот Кривопаланечки регион, ова е најниската надморска височина, значи Славишко поле се наоѓа на надморска височина од околу 400 метри. Се наоѓаме 15 км пред Крива Паланка. Највисокиот врв на Осоговието е познатиот Руен со 2251 метар надморска височина. Значи, еве таа е разлика во надморска височина од полето на 400 метри до врвот Руен. Инаку, нашиот крај, целиот Кривопаланечки крај, е еден живописен крај, кој што располага со бујна вегетација, разни растителни и животински видови и едно идилично место каде што секој посетител прекрасно си поминува и секогаш добива желба повторно да дојде тука. Владко, ова е еден од площадите, ако добро разбрав, во Крива Паланка. Предпоставам дека овде нема корзо, тука има друга символика. Ти ми кажа дека овој площад има историско значење и дел ми раскажа, меѓутоа сакам да го повториме, бидејќи навистина многу убаво раскажуваш. Сега се наоѓаме пред Обштината Крива Паланка, пред Обштинската зграда. Ова е новиот площад кој е крстен по легендарното Карпошово востание. Еден мал историјат за градот, значи Крива Паланка е основана официјално според преданијата 1634 година од Байрам Паша, везир на султанот Мурат I. Прво е формирана како воено утврдување со 50 кути, една џамија, амбари за жито и 6 мали. Имињата на тие легендарни Кривопаланечки мали 6 и ден денеска автентично се зачувани, да речеме Осичка мала, Чукарска мала, Гранчарска мала, која предходно била Варошанска мала, но потоа ќе отидеме во старата чаршија и тука ќе изнесеме некои историски податоци, факти за културното живеење на градот, токму во старата чаршија, која што е душата на Крива Паланка. Потоа, морам да те прекинам, извини, ја спомена чаршијата. Денеска е неработен ден и не знам дали има некој дуќанче кој што продава симит. Ми рекоа дома без симит да не се враќам. Ке најдеме? Така, заштитен знак на Крива Паланка е и Кривопаланечкиот симит. Своевремено во старата чаршија имаше неколку фурни, но за жал денеска тие не работат, но има некои нови фурни кои што се уште се меси, се пече, се произведува традиционалниот кривопаланечки симит со маја од наут, значи тоа е мала тајна на големите пекарски мајстори. Мора да најдеме, така ми рекоа, без симит да не се враќам. Рече дека оној ѕид таму што се гледа камениот, дека тоа е еден од потпорните ѕидови? Тоа е автентично ѕидот од старата тврдина, од Карпошовото востание, кое што било во 1689 година. Значи, ајдуцкиот Арамбаша Карпош, некаде средината на октомври месец 1689 година, ја искористил тогашната слабост на Отоманската империја, подпомогнат од австро-угарски војски и го крева Карпошовото востание и ги ослободува овие предели на североисточниот дел на географска Македонија, односно Кривопаланечко. И ова востание е многу значено за Македонија и за македонската историја. Во времето на петвековното турско робство, ова е било прва слободна територија од средината на октомври месец до крајот на декември месец 1689 година, кога и било задушено, за жал, во станието.
рече како вистински кривопаланчанец, така? Да. Е, сега јас сакам како вистински добар домакин кривопаланчанец, да ми кажеш кое е следното убаво место кое што не смее да се пропушти кога се доаѓа во Крива Паланка. Сега одиме низ кривопаланечката чаршија до стариот градски плоштад кој што од пред една година во ново руво во изминатиот период најпопуларен плоштад во Македонија, бидејќи се наоѓаме на прак на новогодишните и божитни празници. Градот е прекрасно украсен, плоштадот уште поубаво и затоа ќе одиме на плоштадот преку објективот на вашата камера да доловиме во живо како е украсен кривопаланечкиот плоштад. Одиме и те молам во меѓувреме додека одиме натаму, размислувај каде ќе пробам кривопаланечки специјалитети. Одиме. За тебе, малой моме, кад си спиеш, примајка ти. Неа бива паланка без владче, кој има душа симит, исто како незиниот стар гурмански нишан. Крива Паланка, колку што е препознатлива во фрагментите и сеќавањата од минатото, толку е нова и развиена, затоа што со отворени раце го примила новото време со сите урбани наметки кои го даваат лицето на 21-виот век. Источната порта на Македонија е всушност млад град кој заради локацијата на обете страни од реката го добил името по неа Егридере или на турски Крива река. Потоа реката е заменета со Паланка. Во 17-тиот век таа е упориште на патот кон Бугарија за заштита на преминот во Криворечката Клисура. Хронолошки, развојот на рударството во Кратовско го опфатил и североисточниот регион, носејќи ја железната руда во Крива Паланка на доработка, што го поттикнало ковачкиот занает, кој станал доминантен. И повеќе од тоа, денеска е метафора, затоа што кривопаланчани се докажани мајстори и уметници, ковачи на добар збор, силна мисла, течна песна, но пред се ковачи на добро пријателство. Малата Касаба, својата културна и просторна ренесанса, ја доживува со развојот во 19-тиот век, кога со новите витални објекти и регулацијата на речното корито, го добива и првиот урбанистички план со контурите по кои е препознатлива и денес. Владко, овде сме во твоето, ќе речам, мало, овде ти поминало детството. Да, во центарот на Крива Паланка. Така е твојата родна куќа. Да, мојата семена куќа. Така. Овде ти е основното училиште. Тука пред нас е основното училиште, сега Свети Јоаким Крчовски. Тука завршив осмолетка. Многу блиско, не можеше да се вадиш на доцрење, така? Немаше доцрење, тука доцрење. Една минута од училиште до дома. Предпоставам дека овде ти поминало нели она најрано детство, дека те врздуваат убави спомени и сега некако логично е од дома основно, средно, каде е средното, во близина или? Средното и тоа е блиско, тоа е гимназијата Ѓорче Петров. Тука завршив средно, а потоа се запишав на технички науки во Битола, завршив сообраќаен факултет, значи по вокација сум дипломиран сообраќаен инженер, за да за волја на вистината подоцна се вратив повторно каде што почнав, како ученик да во гимназијата, но да работам. 5 години бев професор во сообраќаена струка, транспорт и шпедиција, предавав 6 стручни предмети. Како велат, ако отидеш во еден град, ако не ги видиш сите работи, како да не си бил, исто. Така? И во Крива Паланка, ако си бил, ако не мене запознаеш, исто како да не си бил во Крива Паланка. Јас тебе те знам, сега едно кафенце да пиеме, убаво е времево да го искористиме. Секако идилично, прекрасно. Ајде, одиме. За уживање. Ако старите маала со впечатливи имиња ја чуваат душата на паланичките генерации,
Тогаш новите колонии и модерни комплекси ја прават атрактивна за младите, кои тежнеат по дизајнот кој донел модерно парче од светот врз овој питом географски терен. На повидок е новото урбано крило, со елегантна и современа архитектура, со впечатлив и разигран интериер кој асоцира на динамика, живот и темпо за сите вкусови. Од комфор, пријатна енергија, квалитетна изведба, до интима, изолација, приватност и мир. Зградите имаат израз, шарм, зеленило, раздвижени тераси, интересни, но и звонредни решенија. Градежната линија на компанијата Hunters е веќе препознатлив бренд во новата архитектура, нов градежен манир присутен од најатрактивните појаси на Скопје, преку Катланово до Крива Паланка и пошироко. Токму со градежните компоненти кои се одговор на најголемите потреби на граѓаните. Домот за стари лица Hunters Life во Катланово е единствен според стилот, услугата и задоволството кое го пружа за исполнети квалитетни и долговечни денови во луксузен амбиент, опкружен со чиста природа. Овде деновите се богати со пријателство, поддршка и благосостојба, зашто сведочи постојаната потреба од зголемувањето на капацитетот на моделот кој ги оправда очекувањата. Уште едно топло место кое зрачи со семејна атмосфера среде центарот на Паланка е Noble House, сместувачкиот капацитет од 12 луксузно опремени апартмани и собствен паркинг, во кој компанијата Hunters ги сумираше сите атрибути на едно место за врвен и удобен престој. Хармонија, елеганција и мир – се што очекувате кога уживате, работите или одмарате. Компанијата инвестира и во зелена енергија, во фотоволтаични централи на локации во Крива Паланка и Катланово, а она што е импресивно како податок е дека над 200 од изградените објекти се со различна намена. Во градежните визии на Hunters има нешто повеќе од обштествена одговорност, чувство на припадност и патриотизам кон родната грудка, кој не се само одраз на инвестиција, туку на некој начин подарок за градот, за малата светска Паланка, рамна во сјајот на големите градски звезди. Сега да се наоѓаме на стариот градски плоштад, но реновиран во ново руво, а тука зад нас е стариот парк, исто преуреден, среден, со одлично хортикултурно решение, а тука се наоѓа и старата фонтана, која што е еден вид обележен на стариот парк, и се присетјавам на сите оние разгледници од Крива Паланка, секогаш ја имаше како фотографија и оваа стара фонтана, и баш ми се направи кејф кога видов дека во новото решение, новото уредување на градскиот парк е вклопена и старата фонтана како еден заштитен знак на едно убаво време во кое ги поминавме детските години во градот и на плоштадот. Убаво си кажа, дали овде, бидејќи ова е стариот плоштад во ново руво, рековме, дали овде беа можеби први они излегувања, први симпатии, па не знам, прва девојка можеби? Секако, нормално, со првите љубови, најубавите мигови, оние што се паметат цел живот, токму се на овој плоштад, на оние стари клупи што веа, сега е реновирани, имаме некои нови клупи, но овие нови клупи се обележени на некои нови генерации, на некои нови дечки, на некои нови љубови, така да овој град и овој плоштад и овој парк е еден вид историја на убави мигови, на убави настани, на многу дружење, на многу љубов, на многу пријателство, и така верувам дека и посакувам така и да остане секогаш. Сега некако љубовта е врзуваме со романтиката. Да. Јас овде гледам паркче, па дрва, па клупи, па рекичка. Дали можеби ова е најромантичното место во Крива Паланка?
Па видете, целиот Кривопаланачки крај е романтичен. Но премалку еден ден и една емисија за да на јавноста и доловиме за сите убавини на Крива Паланка, но во интерес на времето ќе настоиме да прикажеме што е можно повеќе содржини од нашиот убав крај. Од тука рече дека имаш да. Така, ќе ме носиш на кај. Сега одиме на кај старата Кривопаланачка чаршија. Добро, место ово јас ќе го запаметам затоа што ќе ме донесеш овде кога ќе се стемни, мора да видиме како светкаат сите овие сијалички и елкава. Тоа не смееме да го пропуштиме. Значи ми ветуваш, така? Секако ветувам. Одиме во чаршија и се враќаме овде после. Кривопаланичкиот фолклор и денеска живее во песните, старите вкусови, везовите и плетивата. А познатата паланечка традиција на убавите плетени чорапи и до коленки е продолжена, но на модерен начин. Регионот повторно е првенец, но овој пат со индустријските вредности од фабриката на производството на FitFlow медицински компресивни чорапи кои се направени од висококвалитетен чешлан памук со низок степен на компресија, идеални за сите дневни активности. Заслужуваат да ги наречеме вистински благодет, затоа што овозможуваат чувство на пријатност и леснотија, ги намалуваат отоците кај ризичните групи, а ја стимулираат циркулацијата. И меѓу другото, изгледаат одлично. Освен што се идеални за спортување, тие станаа задолжителна и омилена опрема во сите форми на алтернативен туризам, планинарење, качување, байкинг и други адреналински предизвици. Овие пријатели на стопалата нема да ја изневерат кондицијата која доаѓа од силата, самодовербата и удобноста во нозете. А паланка, колку што е убава и распеана за нова година, манастирски тивка и сакрална, подеднакво е магична во сите 4 годишни времиња, за сите оние кои сакаат да ја откријат преку авантура или експедиција. Затоа, подгответе се со најдоброто од неа. Ме донесе овде, рече старата чарша, искрено сега јас да. Може би очекував нешто друго, каде сме во чаршијата или? Сега се наоѓаме на почетокот на старата Кривопаланачка чаршија, поточно се наоѓаме пред градскиот музеј. Во градскиот музеј историјата на Крива Паланка ја имаме на едно место, а од тука почнува старата чаршија и во продолжение на чаршијата продолжува старата Грнчарска мала. Во оваа чаршија, која представува душа на градот, имало своевремено многу занаечи и сега трговскиот живот е доста развиен, но сепак секое време си има своја обележе. На времето имало грнчари, калајджи, самарджи, бидејќи имало најмногу грнчари, затоа и мајсторите што биле грнчари живееле тука во оваа мала и веројатно по нив малата го добила името Грнчарска мала и старите фурни, каде што се печел познатиот кривопаланечки сомун и традиционалниот симит, се печеле токму оваа чаршија и како дете се присеќавам, а и откажувањата на постарите генерации, миризот од фурните ја опивал старата кривопаланечка чаршија. Одиме да го посетиме најубавиот и најголемиот манастирски комплекс во Македонија. Јас сум овде, не смам да имам минус, мора да го посетам. Одиме. Стани, мајко, стани, да ме пречекаш. Прости ми, мајко, прости ми, за сите твои години, минати без убавина, откако син ти замина. Прости ми, мајко, прости ми, избриши солзи горчливи. Стетијаки ме заштитник и патрон на Крива Паланка и на Кривопаланчани. Манастирот е основан некаде во 12-тиот век. Има многу објекти. Најстара е оваа црква, осветена на Рождество на Мајка Богородица. Црквата датира од 14-тиот век.
додека новата црква е изградена кон средината на 19-тиот век, поточно 1847 година до 1851 година е градена. Фреско живописот во црквата е дело на познатиот зограф Папрадишки. Внатре во црквата се наоѓаат, западниот дел на црквата се наоѓаат моштите на светецот Свети Јоаким Особски Чудотворец, а од минатата година се направи канонизација за светец на отец Свети Јоаким Крчовски, исто така моштите на светецот се внатре во црквата, па предлагам да влеземе внатре, јавноста да го види местото од каде што нашите христијански души се вдъхнуваат со Божјата благодат. Не можам да не те послушам, одиме. Бидејќи многу го раскажуваш, сега јас си земав за право да те испрашувам малку. Ова ми падна во очи, сигурно има некое значење. Да, ова е камен столб, поставен со наредба, односно декрет директно на отоманскиот султан, како знак дека овој манастирски комплекс е под негова заштита, дека никој не смее во тоа време да го напаѓа, да го пљачка и да го пали, бидејќи многу свети храмови во нашава Македонија во времето на Зулумот од 5 векови биле атак на разни чети, на разни војски, и затоа овој знак е заштита на манастирот од страна на отоманскиот султан. Пред да отидеме на следната дестинација во која што ќе треба нели да ја доживеам Крива Паланка онака како што треба, некој нели специјалитет да пробаме, сакам навистина да ти се заблагодарам за ова уникатно доживување, и морам да забележам дека беше во право кога рече денот е убав, сигурно да, горе ќе има многу луѓе. Да. Секој ден е убаво тука, секој ден има многу луѓе, но на 28 август е празник на манастирот во чест на Успение на Пресвета Мајка Богородица, а 29-ти Свети Јаким, значи два дена, буквално 48 часа градот слави, Кривопаланчани слават, се слави овде, буквално река од луѓе, од верници доаѓаат тука, од секаде, посебно Паланчани, каде и да се, за тој ден доаѓаат во родниот крај, дојдат да се поклонат на моштите на светците и да се видат со своите близки, со своите семејства, со своите фамилии, бидејќи на тие два дена сите Кривопаланчани се овде. Завршивме со сериозниот дел, рече дека си човек од кафеана, одиме во кафеана сега. Одиме. Ајде. Владко, денес цел ден ме носиш по убави места, ама најубавото изгледа за крај, го чуваш? Еве, пак сме на убаво место. Затоа реков, најубавото за крај. Ме учеше денес историја... На Крива Паланка и на Крива Паланечко. Малку географија. Е, сега дојдовме кај нешто си свој на своето, така? Така е. Добро е што не мода се на лов, затоа што и таму си во голема мера свој на своето. Немаме време, во некоја прилика со задоволство ќе одиме и на лов. Прво да ги видите убавините на нашиот крај, тоа е една природна убавина, а потоа и да видиме со како фонд на дивеч располагаме во нашите ловишта. Е, кога го споменавме ловот, сега сме во моментот во кафеана, ова е воденица, така, предпоставам дека тука имало некоја, веројатно тука е реката имало воденица, да, затоа се, така символика. Се вика и, да, и објектот. Нормално е во кафеана, нели, освен пиење, мезење, има и некоја добра храна. Е, сега, ти како ловџија, сигурно тоа е. Предпоставам дека знаеш нешто и да сготвиш. Или може би си само со оние ловечките приказни. Па вака, Кривопаланчани се, сме многу гостопримен народ. Кога ќе дојдеш во Крива Паланка, постојано одиш на гости, во кафејани, се јаде, се пие, се насладува во прекрасни традиционални кривопаланачки специјалитети, но во дел на таа традиционална македонска кујна, кривопаланачка кујна, се и специјалитети од дивеч. Секој ловец, кога ќе залови одреден вид на дивеч, треба да знае и да го припреми.
Обично 90% од случаите дивечот дома во кујната го готват ловците и тие најдобри, тие се најдобри кулинари, најдобри готвачи за специјалитети од дивеч. Така и јас со задоволство и со голема љубов кога имам слободно време приготвувам специјалитети. Еве тука ќе набројам ѓувеч од дива свиња, див зајак во каша и нешто што ми е посебно омилено, тоа е супа, односно чорба од фазан. Ова звучи примамливо, искрено не сум многу по месото, меѓутоа Владко, во следната прилика доаѓам овде, имаме ние заеднички пријатели кои што ако ти избегаш, тие ќе не спојат, доаѓам на некој од овие специјалитети. Што ќе фатиш, тоа ќе правиш. Зависи како ќе ме послужи ловечката среќа. Е, како им викаат на ловџиите, треба да имаш мирна рака и добар поглед и мирна рака, тоа е ловечкиот поздрав. Сум научила нешто, добро е. Секако се дружиш со ловци, по дефолт ти стануваш ловец. Ми кажа некоја интересна бројка дека имаш преку 2000 настапи, така? Значи, јас со музика се занимавам од најрани детски години. Со мојот прв и досегашен бенд кој што верно ме придружува веќе 3 децении, Скала бенд, имаме настапувано секаде. Значи, музиката ме има однесено и преку океаните, Америка, Австралија, Европа, секаде кај што има македонци, секаде кај што има нашинци. Ја имам испеано повеќе од 2000 семени веселби, односно свадби. Значи, музиката е најголемата љубов во мојот живот, без која искрено не можам. Да наздравиме, специјално за нашите гледачи. Песна за Крива Паланка. Таму долу на Балканот, кај што крива река тече, има едно градче мало, таму срцето ме влече. Крива Паланка, роден крај си мој, во тебе сум роден јас, ти си домот мој. Браво, Владче, твоја песна за Крива Паланка. Да, има и убавина нормално во песната, меѓутоа и во тоа што ете во Крива Паланка сме во моментов, а ти ми пееш песна за твојот роден крај. Да, таа песна е напишана и испеана од душа, значи автор на текстот сум јас, а музиката и аранжманот се на мојот кумашин и драг колега Сашко Митковски и е снимена во неговото студио. Мене ми е навистина многу жал што и нас времето денес не лета, бидејќи ти мораш да патуваш. Некако сме ограничени, меѓутоа, нели ти ми рече... Живееме со бурна агенда. Така, ти ми рече дека јас треба да пробам и видам се што е традиционално. Секако. За оној остатокот од вечерта ти ми најде со двет, на така ми рече за мене. Искрено, јас не сум ги слушала до сега во живо. И се овде имаш ти песна за Паланка, се овде, нели, во знакот на градот. Така се нарекуваат и моите следни соговорници. Да. Тоа е распејани паланчани, нашиот староградски ансамбл, кои што негуваат песни од криопаланечкото поднебје, значи случиво староградски песни. Пред се тоа се фини културни градски луѓе, ансамблот е одбран и со нивниот начин на однесување, и со начинот на нивниот прилог кон музиката, и со онаа душа што ја даваат на паланечката традиционална градска песна, така да мислам дека ќе имаш прекрасни мигови на дружење и уживање со распејани паланчани. Јас ти благодарам за прекрасниот ден и следниот пат кога ќе дојдам во Крива Паланка, немој да имаш ограничување, те молам. Значи, биди слободен поголем дел од денот. Ми беше задоволство, секогаш си добро дојдена во Крива Паланка. Се надевам дека ова е само почеток на нашата идна соработка. Така е, да наздравиме и да уживаме малку во традиционалните специјалитети. Мене денес ме научија дека за да запознам еден град, треба да ги запознам луѓето, треба да ја запознам природата, треба да ја запознам традицијата, ама јас реков дека не можам без рецептите, така, без традиционални јадења и без убава традиционална музика која што е, нели, репрезент на тој крај.
сега Владко си замина, ме остави Милича во сигурни раце, да оставам Милича со распејани паланчани. Вие сте еден убав состав дружина која што ја негува онаа градска традиција. Староградската. Е, така. Значи, до мене се Сузана и Јордан. И цела дружина, ама, дружината ќе ја слушнеме, нели, малку подоцна. И сега, прво да ја прашам председателката на Распејани Паланчани. Вие сте голем состав. Да. Што е негова ја чува, ќе речам, љубоморно традицијата. Така. Вие сте, ми се чини, еден од редките вакви состави кои што ко представувате градот и еден регион, ќе речам. Па може би сме и единствени такви. Ние сме редки и препознатливи по тоа што строго ја негуваме староградската криопаланечка песна, која што има традиција преку 50 години. Значи, во незе се опишани некои истинити наслани, кои што се имат слушувано на времето, се опишани во тие песни и проткаени се со музика, така да тоа што се пеело пред 50 години, сега и ние го нагуваме и го пееме. Значи, и сакаме да го оживееме и да остане духот на старата кривопаланечка песна. Постоите толку много години, а имате нели и повозрасни и помлади, тоа значи дека во составот може би членуваат и, не знам, цели семејства, генерации или како? Тешко прашање. Песната не поврзува сите без разлика на годините. Што, кога се работи за музика, не постојат години. Так. Песната не води во полето на вечна младост. Сензибилитетот и лириката на самата песна не само што не храбрува да ја чуваме традицијата, туку ни дакнува енергија да го покажеме она најавтентичното од нашиот крај и ќе коригирам малку. Ајде, може, прифаќам. Е, вака. Нека ми биде опросено, тоа е таа професорска деформација. Да зборуваме за традицијата, за староградската песна треба да кажеме дека е таа нов стил во музиката која се одликува Македонија од почетокот на 20-тиот век. Самата староградска песна е традиционална, е дел од традиционалната музика која прави спој со традицијата. А традицијата е еден од значајните елементи на нашиот културен и национален идентитет. Се јавува во градовите на почетокот на 20-тиот век, заради стилот на живење, буржуазските импулси кои доаѓаат во Македонија, развојот на градовите и различниот стил на живење од руралните средини. Ако ме прашате што значи староградската песна и староградската музика, ќе кажам само една реченица. Таа е одраз на романтичниот, на лирскиот, и на патриотскиот занес во Македонија, гарнирана со... Со што? Може би со љубов кон музика. Со љубовта кон музиката, така. Може ке да беме петка, професора. И со боемскиот начин на живење, да не заборавиме. Боемскиот начин на живење. Кривопаланечката песна, значи, има традиција повеќе од 100 години. Јас би рекол 120-130 години. Јас кога дојдов овде, видов насмерани лица, видов позитивни луѓе. Ама не ме добревте. Ајде брзо една најлюбовна песна која е да ме допрете. Мама ми думаше, сине зајуби се. Мама ми думаше, сине зајуби се. А јас млади зеле си останав тебе. Тра-ла-ла-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла-ла-ла. А јас млади зеле си останав тебе. Тра-ла-ла-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла-ла-ла. Немам што да кажам. Е, сега ја ќе ви кажам. Ако ја анализираме оваа песна, ќе го видите духот и концептот на староградската песна, а тоа е носталгијата и лирските чувства, изразени из песни. Е, така, и сега музиката, освен што се слуша и се гледа. И сега аз морам да ја прашам Сузана, нели, председателка на Сдруженијето е сепак.
Вие многу внимавате и на тоа како, нели, како, освен како звучите, како изгледате. Нормално, да. Внимавате на гардеробата. На автентична гардероба да биде како што е била пред години и години, кога прв пат се пееле. Автентична на периодот во кога се стварани и пеени тие песни. Така да нашата, комплетно целата гардероба што имаме е направена на таков начин. Која ви е нај... сега не најубава, меѓутоа најрепрезентативната кривопаланечка песна. Па јас не би зборила никога. Ама не чекам одговор, јас чекам пеење. А, добро, зашо сите ни се? Е сега која? Не знам сега. Ајде вака, јас да ви кажам. Ајде професор. Е. Јас така ќе ја викам сега, готово. 1905 година е испеена една песна за моја прабаба. Се вика, песната се вика Одала се Еленка Стефчова. Е, сега, чаршијата карикира, настанот е реален, меѓутоа песната носи една фабула, дека ете таа ја даде на место што не, то не го сака да се омажи. Меѓутоа, тоа нема значење во однос на музичкото значење на самата песна и со оглед на тоа дека е една од најавтентичните старогрски песни. Па да ја слушаме, така? Еве ќе чуеме. Не само што планираме, него и тоа што веќе го имаме и реализирано, до сега е доста направено. Ние направивме се со помош на финансиска подршка од Обштината на Крива Паланка преку проекти. Имавме направено трет меѓународен фестивал на староградски песми, кој што траеше два дена. Во првиот ден, значи, беше драма «Оженил се Санде Каладжија», тоа е драма која што е напишана од наш кривопаланчанец, која што е хумористична драма, а која што е во сликува времето во кое што се има случувано и е направена врз исто така вистинет настав. Вториот ден ни беше концерт на кој што беа учество зема како од нашата република, така од Република Србија и од Република Бугарија. Така да направивме некоја свежина два дена, нешто се слушуваше во Крива Паланка не секој дневно. Затоа што додека траеше драмата, ние во самата драма учествувавме како распејани паланчани со песните, како што каже и професорот, секоја песна си има дел од драмата како што оди. Исто така направивме и една збирка на автентични кривопаланечки песни, кои што се староградски и се напишани на времето и како една збирка чисто да стојат, едноставно да има некаде пишано нешто дека постојат песни кои што на времето ги имаат собирано од луѓе или као професорот што вели се правени заљубени, па пишували све тоа проткаено за нив направена музика, преиспеани. Така да едноставно се трудиме нешто да смениме, еве исто така направивме и изложба
на слики, направивме еден времеплов на фотографии. Значи, се потрудивме да најдеме стари фотографии од пред 50 години на староградски распејани паланчани во тој период кој што имат пејано. Ги направивме, урамивме, направивме изложба до ден денеска, кога сме ние, во градскиот музеј на Крива Паланка, исто голема благодарност и за нив, големи поддржувачи ни се исто така и они. Гостопримливи сме ние во Крива Паланка, поготово во воденица 3. Мене ми кажа денеска Владко дека сте таков народ, искрено јас малку сте пострмнала, реков се фали пред камера, ама не е баш така. Морам да еве јавно да се извинам и да демантирам. Е сега работава излезе како во една ваша песна, ја ве слуштав престо кога се распејувавте. Минеш, ама не можеш да поминеш, мораш да останеш. Нормално. Здраве, и да пробаш. Сега ќе ја слушнем. Ајде да ја слушнем. Минеш, одолај сока, рековте доаѓаме, снимаме, да, баш беше спонтано како и дружбава денес. За жал, се што имало кратко трае, ние нашето денешно дружење, барем она пред камерите, ќе мораме да го завршиме. Мене ми останува навистина од срце да ви се заблагодарам не само вам, туку на цела Крива Паланка, затоа што се покажавте како добри домаќини. За ресторанов немам зборови и за јадењево, навистина не знам како ќе седиме, ќе се повторам. И се заблагодарувам на моите пријатели Бутик Резерв тип Буме Студио Ин, кој што сте со мене. И бидејќи сме нели во екот на оние убави празници, сакате да кажете нешто или ќе напратиме една честитка сите новогодишна? Заедничка честитка ќе испратиме, новогодишна, празнична и божична. Тогаш наздравуваме и со реков како беше преска, со љубов, со музика, праќаме една новогодишна песна. Честитка! Да, честитка! Oh, no.